Денеска започна асфалтирањето на новата коловозна лента на улицата Стево Теодосиевски. Во должина од 500 метри се поставува првиот асфалтен слој од 8 сантиметри, а наредниве денови ќе се нанесе уште еден слој од 5 сантиметри. Градежните работи се одвиваат на потекот од двојниот мост кон спојот со улицата Димитар Влахов, а ќе продолжат кон крстосницата со улицата Глигор Апостолов Гочо, каде веќе е започната градбата на кружниот тек кај туристичката агенција Вилјан. Според најавите на стручните служби, завршната фаза на овој проект опфаќа уредување на простор за паркирање од јужната страна на улицата и оформување дрворед што ќе биде зелена линија меѓу спортските школски терени и сообраќајницата. Со проширување на улицата Стево Теодосиевски се очекува значително да се подобри сообраќајниот проток во централното градско подрачје на Кочани.